Добро вечер и добре дојдовте во 360 степени на македонската телевизија. Во редовниот дебатен формат на емисијата донесуваме две интервјуа со Сашко Георгиев, председател на Судскиот совет, и со Вилма Русковска, што туку разрешена јавна обвинителка. Перцепцијата за состојбите во правосудството се далеку од добри, така што во двата разговора отвораме серија прашања за акутни проблеми. Прво ќе го видите интервјуто со председателот на Судскиот совет, кој инаку е судија од Основниот суд во Штип, а потоа и со Вилма Русковска, која до неодамна беше шефица на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. И двата разговора се снимени во петокот. Во просториите на Судскиот совет разговараме со председателот Сашко Георгиев. Господине судија, председателе Георгиев, благодарам за ова интервју. Добро, благодарам и јас. Еве, чест ми е задоволство да бидам гостин во вашата емисија. Ја почитувам вашата емисија, вие сте авторитет во новинарството и навистина ми е задоволство да разговараме за актуелни теми. Главна тема деновиве е случајот со судијата Енвер Беџети. Повеќе медиуми јавија за тоа дека судијата е казнет со 20% помала плата во следните 6 месеци. Се разбира во вашето соопштение нема име и презиме на судијата, но новинарска работа е соопштенијата да ги преведуваат што поразбирливо за јавноста. Моето прашање во тој контекст би било дали мислите дека вака ја враќате довербата во Судскиот совет? Значи вака, станува збор за постапка која што беше во изминатиот период некаде од месец април 23 година, почната и еве по спроведената процедура, постапка од страна на избраната комисија во Советот, се спроведе постапката и еве на вчерашната седница се дискутираше за ова прашање како точка на дневен ред, каде што Советот донесе одлука. Од друга страна, еве за јавноста, слушаме, гледаме дека е тоа актуелно и дека разни мислења, мненија се даваат за оваа одлука. Јас само ќе истакнам дека согласно Законот за Судски совет, како колективно тело, одлуката е донесена со мнозинство на гласови. Знаете, со оглед дека се гласа за ваквите одлуки, секој член си одлучува по свое убедување, по своја совест и во овој случај морам да ја пообјаснам постапката за да биде тоа појасно. Да, ќе објасните. Јас сакам да ја објасним на јавноста кога велите има реакции, тие се главно критични, негативни за одлуката, бидејќи во дел од стручната, но и во општата јавност веројатно се очекуваше разрешување на судијата Енвер Беџети. Тоа не се случи, тој завршува само со парична казна на плата во следните 6 месеци. Зошто? Дали беше таков предлогот на комисијата која што го доби предметот на разгледување? Тоа е тричлена комисија од Судскиот совет. Ќе појаснам, значи да биде појасно. По стариот закон за Судски совет, оваа трочлена комисија, значи по стариот закон имаше предлог до Советот, даваше предлог за Советот. Сега со новиот закон, по кој што работиме од 19 година, оваа комисија не дава предлог, но туку изготвува фактички извештај за фактичката состојба од настаните кои што се предмет на оценка, односно од барањето кое што се бара одговорност за судијата. Така да предлог нема од комисијата, но согласно законот е предвидено дека по изнесената фактичка состојба, согласно законот се донесува одлука која што одлука со 7 гласа, најмалку 7 гласа се запира постапката. Во овој случај не е запрена постапката со 7 гласа, туку се продолжува понатаму, согласно законот одиме по редослед. Со 8 гласа, најмалку 8 гласа е потребно за да се донесе одлука за разрешување на судијата. Во овој случај немаше 8 гласа. Кога е ваква состојбата, се продолжува, согласно законот, за да се оди прво со дисциплинските мерки, кои што се изразени во парична казна од 15 до 30% и најмалата казна е изрекување јавен укор или опомена. Во случајов 8 гласа доби
20% од платата за 6 месеци. Сега видите, Васко, морам да истакнам дека Да, јас ќе ве вратам на првото мое прашање. Дали мислите дека со ваква одлука, навистина се враќа довербата на јавноста во судскиот совет, бидејќи не треба нели да користам никакви атрибути, епитети, описи за тоа каква е довербата? знам, јавноста очекуваше дека тука советот да има одлука која што најригорозна одлука. Во случај Бидејќи станува збор за апелацијски судија кој што во ФИОКа држал предмет, и тоа не било кој предмет, таргет тврдина за масовното незаконско прислушување, 9 месеци, тоа го утврди во една друга постапка, исто така комисија на судскиот совет. Така што, сакам да кажам, не станува збор сепак за некаква минорна техничка, процедурална повреда. Се согласувам. Значи, тоа сакам да го истекнам. Дека од утврдената фактичка состојба од комисијата, која што беше предмет на разгледување пред Советот, беше дека овој судија, кој што го имал предметот како известител во второстепена постапка, е еден од советите во овој случај беа 5 суди. Значи, тука станува збор за кривичен совет кој што е овој судија известител, но е состав од сите 5 судии. Сега по нечии убедување на дел од колегите сметаа дека тука станува збор за колективна одговорност, можеби на целиот состав на советот во делот на постапувањето по овој предмет, и тука беа нечии аргументи зошто само овој судија да ја понесе одговорност. Од друга страна, мора да го кажам тоа, дека во дадената ситуација овој судија претходно имал солидни резултати во неговото работење, во смисла на тоа дека постигнати бодови каде што некаде и претходно имаше апликација за унапредување. Зборуваме за минатиот период. Да, тој лично сметаше дека заслужува да стане врховен судија. Во дадената ситуација станува збор за одлука која што, пак речам, како мнозинство, каде што имаше тоа, согласно законот како е предвидено, одреден најмалку број на гласови за да се помине како одлука, а од друга страна сметам дека ова, иако можеби иронично изгледа, дека кога во медиумите е пренесено дека 20% па тоа за 6 месеци тоа е некоја символична парична сума, но има една друга работа, која што ќе се одрази на овој судија во ваквата состојба кога е дисциплински казнет за воиднина да се унапредува, односно тоа ќе биде пречка за ограниченост за унапредување евентуално на овој судија. Од друга страна, морам да го истакнам и тоа дека овој судија претходно не бил казнет и ова е прва казна, односно дисциплинска одговорност во делот на тоа негово постапување. Смеете да кажете веќе јавно, некој е наредно, тоа би било сигнал за смеете да кажете поголема јавно казна. колку мина гласа за негово разрешување? Па добро, тоа е евидентирано во регистарот кај нас, во службата за каде што се... Бевте блиску или далеку од потребното мнозинство? Значи, беше убедителна разлика за ова мнозинство. Беше убедителна разлика. Убедително значи, со 8, против... во секој случај, во 8, значи, согласно законот, со 8 гласа, а имаше и спротивни мислења. Односно гласање. За да бидеме јасни, кога гласавте за евентуално разрешување на судијата, резултатот беше убедливо против разрешување. Па, така, можам да се добро да согласам. разбирам. Можам да се согласам. Морам да го истекнем и тоа, поради тоа што тука се дискутираше, разни мислења од дел од колегите, дојде до израз и тоа дека во меѓувреме, со оглед дека имаме состојба дека каде се измени кривичниот закон, така да тоа го дел од колегите сметаа и дека како на некој начин дека состојбите во тој дел не би измениле ништо посебно доколку се продолжише ова постапка, ќе се доведеше до ситуација кога ќе се спроведеа законот за кривичен закон со неговите измени и ќе дојдеа до истите последици. Иако може да има и обратни толкувања, дека така може би тие 9 месеци можеле да се искористат за првостепената постапка, да се повтори и така натаму. Но добро. Во овој дел сакам да ве прашам околу конзистентноста во казнувањето на судиите од страна, па и на овој состав, горе-долу истиот на судскиот совет. Јас ќе ве потсетам на разрешувањата на судиките Лидија Неделкова, таа беше врховен судија, и на судиката Софија
Лаличич. И тогаш имаше реакции дека се разрешуваат за минорни повреди. Едната затоа што 3 дена не дошла на работа, од кои 2 викенд била дежурна, таа се бранеше дека била повредена и така натаму, Неделкова, а Лаличич затоа што казнила адвокат за пост на Фейсбук во кој што ја нарекол сваровски судија, наредил и други епитети за неа, патем таа одлука за казнување од судиката Лаличич на адвокатот потоа беше укината. И сега Судскиот совет и Неделкова и Лаличич ги разреши. Судијата Беџети во фиока држал 9 месеци, не било каков предмет. Предметот над предметите од масовното незаконско прислушување завршува само со казна од 20 од 106 месеци на плата. Како ја коментирате таа? Јас ќе си дозволам да кажам неконзистентност во односот на Судскиот совет. Вака ќе одговорам. Дека и тогаш, во овие случаеви, за колегите кои што ги спомнате, кои што беа разрешени во тој период, и тогаш имаше поделено мислење. И тогаш имаше поделено мислење во делот кај колегите од членови на Советот. Одлуката и тогаш е донесена со мнозинство гласови. Знаете, од оваа дистанца која гледаме работиве, значи можам и да се согласам дека во делот на можеби некогаш во јавноста е тоа представено дека за многу поголем проблем поминува можеби со дисциплинска казна, а проблемот е проблем, но секој зависи како тоа го гледа и од кој ангол го гледаме се тоа. Значи во секој случај недозволиви беа и активностите на овие судии кои што на крајот се одлучи како што се одлучи, односно се разрешија судиите. Да, но прашањето е зашто нив не ги казнивте парично, туку ги разрешивте. Сакам да потенцирам и тоа дека на крајот одлуките на Советот се предмет на оценка по жалба до Врховниот суд. Во овој случај, како што спомнавте, за овие суди, од тоа што ми е познато, се правосилно завршени со одлука и на Врховниот суд. Во жалбениот совет, каде што жалбениот совет е составен од повеќе судии и од судии не само од Врховниот суд, туку и од судии од апелационите судови, така да мораме да ги гледаме правно работиве. Работиве правно се во дојде дека по одлуките на Советот се постапува во жалбена постапка, каде што исто судии ги гледаат овие одлуки и на крајот овие стануваат правосилни или ги враќаат повторно назад. Ништо ново нема, ниту да кажам, ниту да ве прашам во овој контекст, а тоа е впечатокот во јавноста дека сепак политиката, ама во смисла на партиска политика, влијае на работата на Судскиот совет и дека и во овој случај една партија го штити господинот Беџети и дека незиното влијание било клучно за Советот на крај да реши вака. Значи, Васко, состојбата во тој дел дека ние имаме професионалци во Советот како членови и дека овие членови се, значи, по закон и по својата професија одговорни пред самите себе и пред Советот дека ќе работат законито и во согласно со законот. Дали има некакви влијанија или некаква, како викаме, подршка или некои обидување, тоа треба секој својствено да си го каже и да се заштити од таквите влијанија, бидејќи е функционер кој што е во врвот на судството. И тука тоа е недозволиво. Перцепцијата може би се согласувам дека е таква, но во секој случај е недозволиво некој да има различити критериуми при определени состојби особено за одговорност за судија или за евентуално при избор на судија. Ова за што зборуваме го пишува и во последниот извештај на Европската комисија. Се наведува дека има сериозна загриженост за недозволено надворешно влијание во работата на Судскиот совет и во судството. Особено е нагласен случајот на разрешувањето на Весна Дамева од председателската функција во Судскиот совет во контроверзни околности и процедура. Со само 7 гласа се сеќаваме. Вие сте еден од 7 темина, некои ги нарекоа пучисти. Така што за надворешни недозволени влијанија во Советот не зборува и нема перцепција само јавноста. Еве тие наоѓаат место и во релевантни меѓународни извештаи. Јас би ве прашал што мислите, дали требаше сите членови на Судскиот совет да го следат примерот на двајцата колеги кои што си дадоа оставки? Зоран Герасимовски и Мирјана Радевска Стевкова, после се што се случуваше,
тие неколку недели и месеци решија да се заменат од судскиот совет. Предпоставувам се надеваат дека ќе отворат пат и други да заменат. Што мислите вие? Значи, вака ќе почнем од почеток по однос на извештајот од Европска унија по однос на правосудството. Значи, само ќе истакнам дека во најголем дел се согласувам дека тоа се тие состојби каде што ни се реален проблем, како перцепција, како проблеми во судството. Морам да го кажам и тоа, Васко, тоа го знаеме. Нешто не е сето тоа нешто ново. Ова е реален проблем, значи со години назад, каде што таа перцепција за судскиот совет, генерално за судството, ама особено за судскиот совет, ја носи со години назад. Јас ќе кажам вака, јас сум судија, првостепен судија, кој што, јас сум бил критичар, тоа го знаат колегите судии со кои сум работел, со кои се познавам лично. И јас сум еден од критичарите на судскиот совет во изминатиот период. Да бидам реален. Додека сте член или како судија го критикував советот за некои одлуки во тоа време. Сега. Кога влеговте надвор, кога влегов натре. Значи кога влегов натре како член, верувате дека преку моите одлуки, преку моите ставови, добар дел од критика и самокритичност во дел на тоа, јас останав на тоа. Тој што го следи советот, тој што следи работата, ја има таа перцепција што и како, и јас за мене лично зборувам, или за одредени колеги, секој поединечно, каква перцепција има во делот на работењето на советот и во неговите одлуки. Дали ќе беше затоа добро? Сметам дека треба да се размислува, да се најде начин, односно механизам да се подобрува состојбата, која што некојаш зависи од самите нас. За некои работи се согласувам дека од самите нас како членови, како совет, зависи некоја одлука во делот на квалитет или, како викаме, со образложение од кои причини. Дали ќе беше причини. подобро да заминете сите и да дозволите Ќе дојдам до тоа, нов состав на советот да биде? Значи, морам да го истакнам тоа, дека се случи тоа што се случи во април при промената на претходниот председател, колешката Весна Дамева. Точно е, да, јас бев еден од тие што гласав за ваквата одлука, но да не заборавиме, Васко, одлуката рековте 7, не 9, првично беше со 7 гласа. Со 7 гласа првично, а потоа ја полеко советот ја повлече оваа одлука и на повторното гласање, значи на новата седница, со овие два члена кои што ги спомнавте, од Врховен суд и од Апелационен суд, се доби бројка од 9, се зголеми, значи. Моравте да се извлекувате од еден правен кјорсок во кој што се доведовте и во една ситуација во која што бевте жестоко критикувани. Точно е, беше тоа нели во генерално како една критички осврт за таквата состојба и пазете, значи во дадената ситуација тоа беше веднаш наредна итна седница, по моје сеќавање, и на итната седница, значи по дебатата, по нели дискусијата, на повторно гласање доби 9 гласа за, беше донесена одлука за разрешување на претходниот председател. Каде што учествува и овие двајца суди. После месец, еден месец, два, како се сеќавам, некаде во јуни месец, овие двајца колеги си дадоа, се повлекоа од советот. Васко, јас ова ќе го истакнам. Верувате дека тоа беше состојба која што за мене може да кажам, не можам да зборувам за останатите колеги. Тука некаде бевме блиску до некаква одлука. Мора да го кажам тоа. Се кршевте и вие. Па, тоа беше многу видливо, Васко. Некои работи се некојаш многу видливи. Но, еве одлучивме да се бориме и да покажеме дека знаеме и можеме да функционираме, да постапуваме законито пред се. Јас се надевам дека е успешно. Времето ќе покаже. Дали оценската мисија на Европската Унија ја разбирате како еден вид несогласување и на делот од меѓународната заедница, чиј став е важен, има влијание на внатрешните состојби во оваа држава, пред се затоа што ова е држава кандидат за членство во Европската Унија. Формално почна пристапни преговори за утре да стане членка на Европската Унија. Дали оценската мисија на ЕУ за работата на судскиот совет ја сметате за еден вид несогласување со еве таа ваша одлука сепак да продолжите и да продолжите со работата во рамките на судскиот совет? Присуството на оценската мисија ја поздравивме. Советот ја поздрави таквиот предлог и нивното присуство во Советот. Не бегаме од состојбите. Покажавме коректност,
добронамерно со колегите кои што беа дојдени, разговаравме, работевме во делот на сите овие сензитивни прашања. Имате сознание што би биле нивните препораки? Очекуваме да ги добиеме, да го добиеме извештајот. Морам да го истакнам тоа, дека најголем дел од овие членови од оценската мисија беа судии. Да, така е. Каде што верувате дека во сите овие разговори судиите наидуваа на разбирање во каква позиција и состојба сме, каде што согласно законските решенија, согласно законските обврски, во дадените ситуации како постапуваме. Верувате дека во најголем дел ни оставија печатот дека се согласуваат со таквите состојби кога во дадената законска процедура и решение ефектите се такви. Во некои кругови се очекуваат дури радикални препораки, во смисла на можна препорака за распуштање на актуелниот состав на судскиот совет. Што ако дојде таква препорака? Имате ли очекување дека може би таква препорака ќе дојде? Немаме никаков... За мене зборувам, немам проблем. Значи, затоа што тоа е одлука, ако е таква перцепција, ако е тоа препорака која што од релевантен фактор, нема дилема, ништо не е вечно. Тоа утре ќе треба некако законски да се уреди. Тука сме да го спроведеме тоа. Тоа немам никаква дилема. Значи, во делот на препорака, за мене сето тоа од такви релевантни фактори, јас тоа го почитувам и ќе го почитувам како и да е. Никако проблем, ништо не е вечно, ништо не, значи прекина мандат или било што, тоа е за мене многу реално доколку се цени дека сето тоа ќе допринесе да ги подобри состојбите. Да ја подобри состојбата, односно да имаме некаква решение или доверба, враќање на доверба. Како во ова смисла го разбирате формирањето на работната група во Министерството за правда? Министерот Кренар Лога реши некако среде очекување да дојдат препораките од оценската мисија да формира работна група и тоа токму со цел измени и дополнување на законот за судски совет. Како го разбирате сето тоа? Малку нејасно за јавноста. По моје убедување, јас вака ќе кажам дека мислењето или предлогот на министерот е општо познат дека има перцепција и укажување од самиот почеток дека овој состав на Советот би требало се распушти. Тоа е на некој начин видувањата на предлозите на министерот. Морам да го кажам тоа, не само моја перцепција, него генерално на Советот дека тоа било лоша порака, лоша пракса ќе биде тоа. Замислете и во иднина, тоа ќе биде еден принцип за дека во иднина дека при некаква промена на политичка гарнитура или било каква состојба, дека по нечии предлог и тоа ќе оди така елегантно, значи како некаква пракса и тоа мислам дека ќе биде една лоша порака за судството во иднина. Една несигурност, еден преседан може да доведе до ситуации во иднина. Во овој дел сметам дека се согласија добар дел како невладени организации, па и меѓународни релевантни фактори. Сега зборувате за неговите предлози од самиот почеток кога стана министер за правда. Така, ќе се навратам на работната група. Инаку, работната група како работна група е во ред, по моје убедување, тука имаме искусни експерти од својата област. Во прв момент немавме представник од Советот, но дополнително бара од Министерството за правда, ние номиниравме двајца представници кои што ќе бидат вклучени во таа работна група и морам да го кажам ова, многу е битно. Во изминатиот период, не само за судскиот совет, не само за судството, генерално, имало многу вакви и слични работни групи, каде што нели беа најавувани во изминатиот период со многу помпезни состојби, дека сега ние ќе го решиме проблемот, дека тоа во иднина ќе се... Мора да бидеме и реални. Ние сме правосудни работници, ги знаеме работиве. Значи, иако со години наназад, значи, беа најавувани вакви работни групи, се работеше на реформи секоја година имаше реформи, најава, секоја нова политичка гарнитура најавуваше реформи, но состојбите ги видовме до кој степен се наоѓаме. Затоа велам дека очекувам и оваа работна група многу реално, многу темелно, многу практично кога велам од пракса луѓе кои што ја знаат проблематиката за да најдат начини и решенија за да во иднина со законски решенија да се најде модус, начин за да се враќа довербата за да бидеме логични пред јавноста. Судскиот совет, а и генерални во правосудството. Да. Зошто не би ви пречела препорака од оценската мисија на ЕУ за распуштање на Советот, а ви пречи
таква препорака од министерот за правда Кренар Логан. Не ми пречи, дали се разбереме погрешно, не ми пречи. Препораката не ми пречи, него ми пречи состојбата дека да биде тоа многу реално, многу практично и ефикасно да се најде решение, модус Предупредувате на да имаме последиците. некаква предупредување за последиците, а од друга страна да имаме видлива промена во делот на тие законски решенија. Инаку знаете, со години назад имаме стари закони, па нови закони, па најнови закони, а проблемот е тука некаде не се решава. Сакам да ве прашам и за последниот избор на суди за Скопска апелација. Суммина избравте четворица кривичари, четворица во граѓанската област. Дел од реакциите беа поврзани со отстапувањата од ранг листата, односно рангирањето на судиите, зошто се избрани и судии што биле пониско рангирани, некои што биле прилично високо не се избрани. Невладината коалиција Сите за правично судење, која што следи работата на судскиот совет, рече дека отстапувањето од ранг листата повторно сте го направиле без јасно образложение зошто го правите тоа. Кој е вашиот коментар на реакциите? Мојот коментар најпрво ќе го дадам во делот на тоа дека овој избор за 8-те судии во апелациониот суд во Скопје е од 21 година. Значи 2,5 години трае овој процес. Значи тоа ќе биде рекордерски временски период кој што од разни причини, ама најмногу поради спроведувањето на оваа поставка за избор согласно со новата методологија за оценување и за избор во повисок суд. Јас велам вака, дека тоа, како го кажавте, дека е перцепција, дека не била запазена ранг листата, односно дека има недоволни образложенија за кои суди тоа поминале, односно избрани се. Да знаеме дека имаме 47 или 8 кандидати беа, па некои се повлече, знам дека околу 45-6 кандидати суди има аплицирано за унапредување, односно за избор во апелационен суд во Скопје. Избрани се 8. Јас морам да го кажам тоа, дека најголем дел од овие, тоа се една нова генерација на судии кои што беа апликанти за повисок суд. Морам да кажам дека во најголем процент станува збор за исклучително добри судии. Тоа стоам на тоа становиште дека и тврдам и гарантирам дека познавајќи ги судиите станува збор за исклучително добри судии. Судии со интегритет. Сега, Васко, станува збор за 8, каде што мора да бидат ограничен дел на 8 судии, 4 беа за граѓанска и 4 за кривична материја. Ранг листата се спроведе и се изготви врз основа на оценувањето на судиите, како од редот на самите судии, 1%, а и од делот на комисија која што го спроведуваше оценувањето од страна на судскиот совет. Па комбинација од овие два резултати се доаѓаше до овие реални резултати. Ако ја следевме ова седница која што беше неодамна, јас го кажав своето, дека иако не наоѓам по моје убедување забелешки во делот на методологијата, каде што се дава премногу значење по моје убедување на познавањето на странски јазици, на познавањето на работа во информатички дел. Но состојбата е таква дека тоа е правилник, методологија која што сме ја прифатиле и иако имаме забелешки, јас лично имам забелешки, ја почитував. Според моје убедување тоа е методологија која што треба да се почитува во дадената ситуација. Сега пазете, во најголем дел морам да кажам дека и колегите ја почитуваа оваа методологија и се одеше по таа методологија односно при оваа ранг листа. Сега пазете, многу е прашањето интересно во делот на тоа дека зошто добил мнозинство вториот, а не добил првиот по ранг листата, или да речеме како доаѓа состојбата е избран петиот кандидат во однос на четвртиот. Например, најгласна од засегнатите е судиката Олја Ристова. Таа била трето рангирана, добила 8 гласа, што е мнозинство, но не го добила второто мнозинство. Ќе додеме до Бадентер. Да, сакав да се докажам во овој дел. Дека пазвете, значи доаѓаме до состојба кога доаѓа до израз интегритетот на судијата. Па сега имаме состојби кога некои од овие судии имаат добри резултати, но имаме
состојби кога имаме добри овие представки, па барања за одговорност за некои од тие судии. Иако реков дека станува збор и стоам на тоа дека во најголем дел од овие 40 на судии се исклучително добри судии. Во делот на ова, како рековме, дека не доби доволно однос на колешката. Мнозинство од 5 од Бадентер, 2 за, 3 против, без јасно образложение. Зошто така гласале, особено овие од второто мнозинство? Значи, и вие сте влав лично. Така, и јас гласам по Бадентер. Значи, Бадентеровото правило и принцип при одлучување за избор во Советот, па и генерално ние имаме тоа неуставна категорија. Значи, тоа е законско решение каде што е со мотивација, јас тоа така го сваќам, да бидат застапени националните интереси на помалите етнички заедници. И да бидат заштитени на некој начин при вакви состојби, при избори и сето тоа. Значи, тоа е законско решение, уставна категорија. Кај што ние сме должни да го почитуваме тоа како принцип и како правило. Во случајот за колешката доби мнозинство гласови кое што е доволно за да биде избрана со 8 гласови согласно законот за да биде избрана во повисок суд. Со оглед дека станува збор за град Скопје, односно апелационен суд Скопје, каде што е предвидено и гласање од страна на Бадентерово мнозинство, имавме состојба каде што колешката не го доби мнозинството од Бадентеровото мнозинство. Од кои причини, повторно ќе кажам, дека тоа е полично убедување на секој член поединечно. Ама треба ли јавноста да го слушне тоа и да го знае? Тоа е прашањето. Па се согласувам дека би требало. Се согласувам. Овој дел, да, ние сме на некој начин во состојба каде што би требало да се каже од кои причини некој гласал или не гласал, но тоа е лично индивидуално во оваа ситуација, секој на своја совест и на своја одговорност останува на ова гласање. Сакам да ве прашам, во некои кругови се спомнува можна иницијатива за разрешување на претседателката на Врховниот суд Беса Адеми. Беа актуелни односите Адеми судски совет во изминатиот период, после незините јавни изјави дека имала притисок, надворешен, политички, за оживување на помилувањата од претходниот председател Иванов, вие ја поканивте да дојде, да го каже тоа пред судскиот совет, таа одби со едно свое образложение, дека и претходно имало укажување за тоа дека имало надворешни влијани и притисоци, вие не сте реагирале и така натаму. Има таква иницијатива за разрешување на Беса Адеми? Васко, во овој дел само јас ти презентирам дел од законот за судски совет, каде што овие вакви постапки значи се од доверлив карактер, односно не се во јавност презентираат. Тоа е заштитено со самиот закон. Во однос на оваа проблематика, јас вака ќе кажам дека колешката Беса Адеми е председател на Врховен суд, во исто време е и член по службена должност како председател на Врховен суд и е дел од составот на судскиот совет. Во еден период колешката Беса Адеми доаѓаше на седници, значи имам разбирање некогаш дека и таму има обврски, сите имаме обврски, но има една работа. Доаѓаше, беше активен период, но има еден период кој што перманентно колешката не доаѓа, не се јавува на седници на судскиот совет. Сега, тоа е нејзино лично убедување. Тоа е судија, председател на највисокиот суд. И зошто и од кои причини не доаѓа да придонесе улогата нејзина како председател на Врховен суд, согласно законот е предвидено да биде активна во одлучување, во состојбите на судскиот совет. Ги слушаме толкувањата дека со тоа покажува непочитување кон судскиот совет и дека тоа може да биде... Не се согласувам дека на таквиот начин треба да покажуваме пред јавноста и пред сами себе дека не се согласуваме. Треба да улогата на ваквите членови е да дојде во советот на седница и да го каже тоа што го мисли. Тоа го кажувам во функција на оно што претходно го прашав, а тоа е дека можеби ова ќе биде еден од аргументите за тоа што прашав. Дали има иницијатива за разрешување, како ќе се толкуваат евентуално аргументите во таа процедура, но нема ли да биде тоа буквално прелевање на чашата, ако стигнете до ситуација да го разрешувате судијата на председателот на Врховен суд, кој што јавно излегол и рекол дека има политички притисоци да прави нешто што
личи на чист политички некој партиски интерес. Значи, повторно ќе нагласам, Васко, дека во овој дел, овие вакви постапки, значи, согласно закон се од ограничен карактер за јавност. И не можам да одговорам на ова прашање како ме прашувате дека дали има или нема такви постапки. Но, повторно ќе нагласам дека должност е, штом си, значи во таква позиција, по службена должност, е должност да се доаѓа и да се придонесува. Улогата е на таквите позиции да бидеш активен и да придонесуваш за активностите во работењето и решавањето на проблемите во судството. Во секој случај, ќе се навратам на овој дел, дека јас во делот на состојбата кога колешката го истакна тоа, дека имала проблеми во смисла на некакви влијанија, закани или како тоа беше истакнато, должност ни е како совет, согласно законот, каде што ни е основна надлежност да ја гарантираме независноста и заштита од такви, било какви влијанија судиите генерално, секако и председателката на Врховниот суд. Од овие причини беше поканета да дојде да си го каже своето како проблем. И тоа го знаеме дека иако имаше покана, колешката не дојде, не се јави на закажаната средба, за да го истакне тоа што го истакнуваше во медиумите. Ќе биде лошо ако се потврди перцепцијата дека политиката сака да и се освети. Не навлегувам во тој дел. Не навлегувам во тој дел. При крај сме. Кога ви избраа за председател на судскиот совет, меѓу другото изјавивте: верувам во Господ, верувам во себе, во вас, им се обративте на членовите на судскиот совет, во сите колеги дека ќе има позитивни работи. Има ли такви во изминатите 6 месеци од како сте начело на судскиот совет? Да, Васко, јас така настапив кога дојдов, кога ме избраа колегите, во таквата состојба, кога советот се најде во една позиција, кога беше разрешена колешката предходно, па се дискутираше тука што, како понатаму. Верувајте дека бев во голема дилема дали да се нафатам. Во исклучителна голема дилема бев дали да се нафатам на таквата позиција. Во таквата состојба, колегите во советот, меѓу кои беа и колегите кои што потоа си дадоа оставка, тогаш бевме целосен состав. Се нафатив, да, како веди тогаш кога го кажав, и да, дека верува во себе и во колегите, дека можеме да направиме потези за да ја враќаме довербата и да ги решаваме проблемите, односно да постигнуваме резултати. Сега, Васко, морам тоа да го истакнам. Јас знам дека колегите судии тоа го детектираат, тоа го препознаваат. Тоа се тие видливи резултати. Како рековме, имаме состојби кога имаме дел за критика и во најголем дел, и лично се согласувам со дел од критиките кои што се насочени кон судскиот совет по нашата работа и секако. Но, некако во изминатиот период, а тоа е 6-месечен период, од кога сум јас председател на судскиот совет, заедно со колегите, не сум сам, значи јас сум предводник, но заедно со колегите, јас само вака накратко ќе кажам, колеги, Васко, дека најпрвен имам избор на 30 судии и академци кои што ја заврши Академијата за судии и јавни обвинители и ги избравме овие 30 во судството. После неколку години имаме ние резултат каде што еве завршените академци ги избравме во редовите на судството, станаа суди, веќе постапуваат, функционираат. Во меѓувреме, морам да го кажам и тоа. Иако сме некош на критика, прво што направив кога дојдов во советот, иако бев на критика за исклучувањето на таа седница за камерите, ангажирав портпарол кој што е препознатлив во јавноста, во нашата држава, кој што е од делот на следењето на правосудството и некогаш или најчесто беше во делот на критичност, со критички осврти кон судството. Знаеме дека ја ангажирав Гордана Дувња, која што прифати и еве заедно се носиме со развојот на транспарентноста. Морам да го кажам и тоа, дека склучив договор со МИА, информативната агенција, за директно и непосредно снимање на сите седници. Не знам дали го забележувате и вие лично без тоа дека ние сме како совет на секој прашање од медиумите веднаш или во најбрзо време даваме одговор за сите проблематики во судството. Со тоа ја зголемуваме
транспарентност. Давам неколку изјави за овој краток период во медиуми, еве и вашиот медиум, ама генерално, воопшто, со сите изјави за сите медиуми, никогаш не сме така речено одбиле, секој сме тука и соработуваме. И ја зголемивме транспарентноста во тој дел, сметам дека видливо. Во меѓувреме, како рековме за изборот на апелација, за кандидатите за апелационен суд во Скопје, имавме период од 2 години. Еве, значи, ја спроведовме постапката и имаме избор. Дека има критика од колеги кои се, веројатно, некојаш и со оправдани причини критикуваат. И своји аргументи имаат за сето тоа. Но ние го направивме изборот и во дадената ситуација, ке се надоврзам, дека да, точно е дека има доволен дел на критики, зошто можеби третиот, односно четвртиот не били избрани. Но во исто време, тоа ви уверувам, тоа го знаат колегите, суди, а и јавноста. Имаме и пофални изборови, кои што некако се на маргините сите овие состојби не доаѓаат до израз. Јас ви уверувам дека овие избрани судии се, верувајте дека исклучително добри судии. Ако споредиме со времето во изминатиот период, имаме голема разлика, каде што некој имаше избор во одреден период, каде што споредбено, каде што верувајте дека најголем дел самите судии како фела не го прифаќаат таквиот избор. Во ваквата состојба, каде што ги избравме овие 8 овие судии во апелационен суд во Скопје, и по однос на изразените критики, сите незадоволни ќе имаат право на жалба до Врховниот суд. Конечниот збор го има Врховниот суд, така е поставено согласно законот. Така да, во овој дел исто припишувам успех на Советот дека еве имаме резултати, функционираме и имаме добри резултати, работиме. Морам да истакнам уште многу други, можеби помали, но за овој краток период, во ваквиот амбиент, во ваквите услови, каде што сме на критички осврт од медиуми, од релевантни фактори, од страна на правната фела, имаме видливи резултати. Затоа реков дека, на самиот почеток ќе се вратам, дека реков дека да, верувам во себе и верувам во колегите дека заедно можеме да постигнеме и добри резултати. Убеден сум дека времето во иднина ќе покаже дека за овој период ќе бидат препознаени позитивните и добри резултати. А ги има во овој краток период прилично, Васко. Се надевам дека ќе бидат препознаени во позитивна смисла. Благодарам за овој разговор. Значи, благодарам на можноста еве да гостувам во вашата емисија. Значи, ми беше чест и задоволство, Васко. Благодарам уште еднаш. По одлуката на Советот на јавни обвинители да ја разреши од функцијата јавен обвинител, разговарам со госпоѓа Вилма Русковска. Госпоѓа Русковска, благодарам за овој разговор. Благодарам за поканата. Ке се сетите кога ви почна кариерата во јавното обвинителство? Да, 9 мај 88 година почнав како волонтер. Од 1 септември 89 како приправник, да. Вработена, да. Значи, повеќе од 35 години имате практично искуство во јавното обвинителство. Да. Ако бидам циничен, ќе речам за многу малку одлуки СДСМ до ВМРО ДПМН постигнуваат консензус или имаат барем слични ставови. Вашето разрешување некако ми личи една од тие работи. Како ја коментирате таа околност? Јас секогаш кажував дека јас сум обвинител и не се бавам со политика. Ама тоа не значи дека политиката нема влијание во обвинителството, нели? Можам да кажам, лично за мене никогаш немало влијание и тоа најодговорно го тврдам. А ова што го рековте, прв пат може да се согласиле. Не прв пат, ама една од ретките ситуации. Една од ретките ситуации, веројатно се должи на фактот што без разлика кој е член на која политичка партија, доколку имав докази или сме собрале докази, бил или биле процесуирани, односно обвинети.
Значи, немало селекција помеѓу една, друга или трета политичка партија или за било кого, па веројатно и за тоа им е консензусот. ВМРО е, ДПМН е особено жесток во речникот што го користи во реакцијата, велат сосема е можно ова да е резултат на мафијашка пресметка во правосудството, но како факт останува дека Рускоска доби заслужено максимална деградација од Советот на јавни обвинители. Велат како обвинител за кој многу пати реагиравме дека инструмент на власта во прогонот на неистомислениците и патриотите. Рускоска допрва ќе има прилики да зборува и да ги признае сите злодела кои ги извршила, како и тоа по чија наредба. Што е вашиот коментар на овие наводи? Никогаш не сум била инструмент на било која партија. Со самото тоа што беа обвинети двајца генерални секретари на актуелнава власт, мислам дека доволно зборува. А што се однесува до членови или приврзаници на ВМРО ДПМН, веројатно мислат на 27 април предметот, но предметот беше рефериран пред сите заменици обвинители во јавното обвинителство на Република Македонија и беа присутни колеги од Вишето обвинителство и едногласна беше на сите одлуката предметот да се процесуира со таа правна квалификација. Терористичко загрозување На уставниот поредок и безбедност. Што уште еднаш да кажеме не е тероризам, бидејќи тој тип Тоа се сосема различни кривични дела и во различни глави од кривичниот законник се наоѓаат. Терористичко загрозување на уставниот поредок е дело против државата и уставниот поредок. И сега, бидејќи бев член на работната група за носење на нов кривичен законник, не постои веќе терористичко загрозување, него само загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Што мислите дека ви пресуди да бидете разрешена? Сега вие формално дисциплинската постапка за вас почна со случајот со претресот во управата за финансиска полиција. Ќе разговараме за тоа, сакам малку и подетално да се осврнеме на тој случај. Тоа е формалната причина, но што според вас е поводот? Се отворија повеќе постапки, кои што кажавме, двајца генерални секретари на владата. Потоа за станицата за технички преглед, кај што на Беса Транс автобусот, каде што беше, сега не можам да се сетам. Вие Комерц. Вие Комерц, да. Се отворија и постапки по пријава на Државното правобранителство во предистрага и за неправилната денационализација на фабриката Треска. Се отвори предистрага и за земјиштето во општина Карпош на Пуцко Петров. Така да има повеќе. Сакате да кажете имаше... Исто по пријава на Државното правобранителство. Прв од тие хронолошки е случајот против Драги Рашковски. Имавте ли притисок таа прво предистрага, па потоа истрага да ја запрете? Па да. Од какви инстанци? Па не би сакала да навлегувам, веќе имам 2 тужби за клевета. Не сакам уште една да имам. Па еве за тужбата за од Арафат Муареми ми е закажана за 22 декември. Прво рочиште? Да. А другата? Другата се уште немам
Немам информација. Но имавте притисоци таа процедура да ја запрете, за Рашковски велите. Да. А другите предмети кои што ги споменувате како можна причина за тоа зошто бевте разрешена, дали во тие имаше директни и Не. индиректни јавувања? Према мене не. Реално не. Дали се уште сметате дека со случајот со претресот во управата за финансиска полиција само ве чекаа на пенал, како што изјавивте во една пригода, или сепак направивте пропусти кои може да се квалификуваат како тешка дисциплинска повреда, што би било основа за разрешување? Па, останувам на тоа што го изјавив, дека само ме чека за да ми поведат дисциплинска постапка. Ви самиот професор Калајджиев прочитав вчера негово интервју за еден портал, каде што наведува дека апсолутно немало никакви елементи за водење на дисциплинска постапка, не за тешка дисциплинска постапка. Вие го предлагавте него да биде сведок. Го предложив, да. И затоа он го имаше предлогот за поведување дисциплинска постапка и мојот одговор. Сакаше човекот да види, нормално си е универзитетски професор. Сепак треба, ако сведочи, да Сакате да кажете, оваа негова реакција не е на празно, туку не е на празно, туку има увид во детали од случајот. Да. Велевте, јас сум прв обвинител во аналите на правосудството кој што одговара затоа што го следел судот, почитувал судска наредба, алудирајќи на тоа дека да, барањето, односно предлогот дошло од вас како обвинителство за тој претрес, фамозен претрес во финансиската полиција, но дека на крај вие имате судска наредба за тоа да го направите. И сега вие одговарате, судијата си е таму каде што си бил. Така? Да. И се надевам дека ќе остане, затоа што немаше причина да не ја издаде наредбата. Наводите се дека сте го на некој начин измамиле судот, односно судијата, затоа што во предлогот за претрес сте навели дека има основи на сомнение за сторено кривично дело, а дека во списите од предметот имало само анонимна кривична пријава. Ова цитирам дел и од јавните настапи на државниот јавен обвинител Љубомир Јовески. Да. Па ако има пријава, доколку не се одземат предметите, не може да видиме ни дали има кривично дело или воопшто нема кривично дело. На кој начин, еве, ние би постапиле по таа анонимна кривична пријава, што беше од група граѓани. А второ, значи, суд не можеш да излажеш. Јас бев повикана кога беа дојдени судиите за оценската мисија за работата на судскиот совет и воопшто на судството воопшто. И ме праша која е причината и кој им кажав дека сум го излажала судот, а сите беа тројцата судии. Мислам, остана вџашени, благо кажано. Вика, суд не може да се излаже. И судија општо. Вам и на двете други колешки, Ивана Трајчева и Елизавета Јосифовска, дисциплинската постапка ви ја поведе државниот јавен обвинител Љубомир Јовески. Што мислите, каде пукна тиквата во односите Русковска-Јовески? Ви имавте коректни односи претходно, така? Имавме одлични односи, мислам, одлична релација, комуникација, се. И се сеќавам, бев на годишен одмор, кога ми се јави обвинителот, си разговаравме се и следниот ден, мислам, стварно бев изненадена кој излезе соопштението за прес соопштение од јавното обвинителство на Република Македонија против мене,
Мислам, стварно бев изненаден кога претходниот ден ние разговаравме на телефон. Што било причината? Како мислам на вистина не знам. Но вие бегате од тоа да им давате политички контексти на овие настани и ситуации, меѓутоа факт е дека подолг период, јас и друг пат тоа јавно сум го кажал, господинот Јовески е во еден вид на конфликт на интерес. Законска пречка нема вие да бидете во исто време и јавен обвинител на Република Северна Македонија и да бидете кандидат за уставен судија, но де факто имате проблем, затоа што во собранието каде што очекувате да бидете избран, зависите од гласовите на пратениците, а тоа се представници на политичките партии, а овде треба да бидете независен, автономен во тоа што го работите и сега не знам како се прави тој баланс. Дали мислите дека во делот од одлуките, постапувањата на господинот Јовески ја има и таа калкулација? Па не знам, тоа треба сепак него да го прашате. Мислам, он би требало да даде одговор на тоа прашање. Да, прашање. неговите одговори се дека нема законска пречка и тоа на крај се сведува на тоа. Во реакцијата по разрешувањето велите дека сте разочарана, ќе ве цитирам, што многу од предметите кои беа почнати додека јас бев шеф на тоа обвинителство, се мисли на ОЈО за гонење, организиран криминал и корупција, се уште не се разрешени. На кои предмети конкретно мислите? Па веќе ви ги посочив претходно предметите, а и од тука гледаме градењево на зградите кај Карши Холидеин. Спроти Холидеин. За тој предмет имаше иницијатива од Државната комисија за спречување корупција. И тој предмет очигледно е до никаде, бидејќи гледаме дека интензивно се гради. Така Во ваше време дојде иницијативата? Да. И вие го ставивте во работа? Да. Сам колешка кај незе предметот сега. Што прави со предметот, навистина не знам. Сега сте на некој начин слободен граѓанин. Рековте не мислите да се жалите, ќе се жалите или не? Па сега за сега не мислам. А инаку ако се жалите треба до управниот суд. До управниот суд. Да. Колкав период имате да решите? Веројатно од денот на приемот на одлуката за разрешување. Да, ја примив денеска. Ја примивте веќе? Да, ми ја донесоа. Експресно? Дома ми ја донесоа, да. Ја примив денеска, ма не стигнав да ја прочитам. И за сега сте на одлуката дека нема да се жалите? Да, за сега мислам така, па мислам добро, тоа од вчера е. Сега сепак треба малку да легне работата, да размислам. Да. Поентата ми е, ако сте слободен граѓанин, Па ја и претходно бев слободен граѓанин. во смисла го немате товарот или одговорноста на јавен обвинител, како ја оценувате работата на вашиот наследник во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција Ислам Абаси? Неговата работа треба да ја оценуваат надлежните институции и граѓаните. Не е моје да ја оценувам неговата работа. Имате некаква комуникација со него? Да, секогаш нешто ако ми треба, имаме одлична комуникација, навистина. Според вас, со оглед на тоа што состојбите генерално во правосудството не се добри, оценките не само на општата јавност дома, а таа е секако и најважна, бидејќи за неа постојат овие институции, но еве и на кредибилни, релевантни меѓународни инстанции и организации се прилично критични и негативни. Според вас, каде е, што е главниот проблем за таквата перцепција за состојбите во јавното обвинителство конкретно? Како институција цела? Еве јас ќе цитирам од меѓународните извештаи дека политичарите треба да ги тргнат раците од политиката, од правосудството воопшто. Тоа ми се чини дека
амбасадорот на Кралството Холандија во едно обраќање исто го имаше кажано, а и стои во извештајот на Европската комисија. Ама нели сега вие велите бегате од тоа да им давате политички контексти на работите. Вие лично не сте имале политички притисок, а сега велите политичарите да ги тргнат рацете. Видете, јас не сум прифаќала никаков притисок и затоа дојде до моје разрешување. Добро, дали начинот на избор на државниот јавен обвинител преку конкурс, но всушност на крајот преку владата, по нејзин предлог, на крај процедурата завршува во собранието, оди и преку Советот на јавни обвинители, е процедура што политички, односно партиски, битно го обојува тој цел процес, што потоа влијае на целата работа на јавното обвинителство. И според моје мислење, навистина е така. Имав прилика во месец јули на еден настан се сретнавме со министерот Луга и разговаравме токму на таа тема и негово мислење и став, со кој апсолутно се сложувам, да се избира не со обично мнозинство, него со двутретинско во собранието. И тогаш ниедна партија не може да каже еве, покоен Зврлевски, партиски војник на ВМРО. Така го етикетира. Љубомир Јовевски како партиски војник на СДСМ. Јас не верувам ни дека едниот, ни дека другиот биле до толку партиски војници, но сепак, кога владата го предложува, нормално се предпоставува дека тој или таја може да има, дека е близок со таа партија. И затоа, предлогот, мада само да им појаснам на гледачите, во Законот за јавно обвинителство стои дека собранието со просто мнозинство го избира јавниот обвинител на Република Северна Македонија. Но сметам дека идејата на министерот Луга е многу добра. Сега да, веројатно вака принципиелно и на хартија тоа е добро, но имаме примери во кои што и во сегашни актуелни закони имаме ситуации во кои што некои позиции треба да се изберат со двотретинско мнозинство. Тоа се покажува отежнувачка, прилично отежнувачка ситуација, па на пример, не знам, програмскиот совет на Македонската радиотелевизија, нови членови не може да добие со години, затоа што не можат партиите да се договорат кои да бидат, бидејќи во законот е напишено со 2/3 дека се бираат советот на АВМ и така натаму. И само уште еден пример сакам да ви кажам. Понекогаш кога треба 2/3 се оди по принцип на негативна селекција, само да ве потсетам, Катица Јанева беше избрана со 2/3. Ке се согласиме веројатно дека не беше идеално решение. Па добро. Гледајќи од оваа перспектива, не беше идеално решение, но кога се важни функции во прашање, кој например директор на ОТА. Успеа да постигнат консензус. Успеа да надеваме за квалитетен кандидат. Да. Така да и никој не може да каже, например, еве, го заборев името и презимето на господјата што е предложена, и никој не може да каже дека е кадар на СДСМ или на ВМРО или на ДУИ, значи со консензус, со двотретинско мнозинство ќе биде избрана за директора, може и избрана пошто чинам вчера требаше да има седница собранието. Сакам да ве прашам за случајот Рекет, на некој начин веќе што директно, што индиректно го допревме во овој наш разговор, спомнувајќи ја Катица Јанева, бидејќи тоа е предметот после кој што таа отиде во затвор.
Дали отидовте до крај во истражувањето на сите инволвирани и на сите околности во тој предмет? Можам одговорно да тврдам дека отидовме до крај. Чи сите телефони се извештачија. Она што успеавме да добиеме и снимки од пријавителот и се. Така да, на вистина сметам дека отидовме до крај со предметот. Алузиите се дека нели одредени високи функционери можеби требало да бидат опфатени, но не биле опфатени со тој предмет. Зборувам за јавно како се коментира целата ситуација. Не. Сметате дека сите што требаше да одговараат, Сите што требаше да одговараат. А што е зборам за предметот рекет. За рекет зборуваме, Се не да. зборувам за меѓународен сојуз предметот. За рекет зборуваме. Имаше приговори за вашиот однос конкретно кон Камчев. Тој ви беше нели главен сведок за тоа дали сепак и тој требаше да одговара во тој случај. Видете, има исто јас не одлучував сама за предметот, чи заедно со Љубомир Јовески и неговиот прв заменик, односно заменичка Лиле Спасовска. Така да ние дојдовме, мислам заеднички беше дека он го пријавил кривичното дело. И ако го пријавиш кривичното дело, може и да не бидеш гонет. Пред да се открие кривичното дело. И така стигнавте до таа одлука дека сепак него нема да го гоните, туку ќе го имате за сведок. Да. Сега тој како главен сведок во рекет не како главен сведок, туку тој беше главен сведок, во меѓувреме заврши на американската црна листа. Зошто заврши таму? Во образложението меѓу другото пишува дека Камчев ги користел своето коруптивно влијание и богатство за во негова корист да го манипулира судскиот систем на Северна Македонија. Тука се споменува случајот рекет и имплицираноста на Катица Јанева и се додава дека како последица на скандалот се случи колапс на СЈО. Што би рекле вие за ова? Па, одлуките на било која институција, вклучувајќи ги меѓународните, никогаш не ги коментирам. И како што веќе реков, предметот многу внимателно беше разгледуван и тоа беше и заедничка одлука и за правните квалификации и за се. Не се сложувам дека за овој предмет, значи, сме биле изманипулирани затоа што ние пред судот докази презентиравме. Да, веројатно, кога се вели дека го манипулирал судскиот систем, во овој случај може да се мисли на господи Катица Јанева, но да не навлегуваме во тие интерпретации. Добро, полека привршуваме. Како го замислувате својот живот во иднина? Сега рековте ќе размислите дали ќе поднесете жалба на одлуката за разрешување. Во секој случај ќе поднесам документи за пензионирање. И еве користам приликата, доколку некој од колегите адвокати им требаат консултантски услуги за кривично право, им стојам на располагање. Сепак не сакате да мирувате во пензијата? Добро, не верувам дека би имала премногу работа, но сепак, нели, вешба за мозокот на некој начин. Добро, ви благодарам за овој разговор. Благодарам за поканата уште еднаш. По двете интервјуа следува саботажата.
Огромната политичка симпатија која си ужива кај некој, придонесува тие во целости, безрезервно да му веруваат. Дури и тогаш, кога им прераскажувал како Бајден од него барал да го смени името, а тој, стамено и по цена на животот, одбил тоа да го стори. Му се дерал таму и му се заканувал. Сведоци има, цела делегација била таму. И му рекол, ако продолжиш да се инатиш, ќе те сотрем, ќе те убиеме и тебе, и жената, и децата. Груевски одговори. И ова е снимено. Ако е Божија воля. Тие со кои беа на истата страна во меѓувреме не само што почнаа да се крстат во новиот бог, туку својата класна. Неотворено ја озборуваат велики дека таа има проблеми без да потенцираат дека се во политички конфликт и диагностицираат невродегенеративно заболување. Она тврдење со цитат "ако е Божја промисла" е апсолутно неточна работа. Тоа у Белата куќа се нема така случајно. Не знам дали е во прашање некоја старечка болест, некоја Алцхаймер, нешто, не знам што е во прашање, дали е излапеност, не знам што е, меѓутоа така се нема случај. Ширењето гласини не е својствено само за опонентите, туку и за себе. Така расте рейтингот, а уште повеќе ако тие се преточат во акција која ќе предизвика општествена поларизација. Кога мене на професор по право еден селјак од Форино знае да ми каже дека е неуредно, тогаш сагате се лечески ќе го добиете ова и нема тука пардон. Проблем е што пак се појавуваат некои доволно информирани лица кои сметаат дека станува збор за сценарио, бидејќи зад сцената се одвива сосема друга приказна за која јавноста и не е запознаена. Заедно со Али Ахмети и Талат Џафери имаат пушено кури во собранието во канцеларијата на Џафери и тоа односот на Џафери било еве ние бевме марксисти ленинисти, вие сте тоа, ние го сакаме Че Гевара, сме биле ние и герилци, па еве дај да се обединиме дека има однос помеѓу нив. Тоа мене лично ми го потврдил Димитар Апасиев. Дека односот и покрај намерата да се представи како сериозно нарушен со тенденција да прерасне во насилен е симптоматичен, постојат и лични сведоштва, и тоа од прва рака. Блискост одела дотаму што си се прашувале како да си се тепаат. Крмов, ако Талат Џафери го вика вашиот лидер Апасиев Кастро, вас како ве нарекува? Ленин без бркуј, без брада или? Не, ме праша еднаш како на шала, ја му реков, може да бидам Раул Кастро, кому одговара. И на крајот, кога сосема очекувано некој од надвор ќе погледне на нас и ќе произведе заклучок за тоа на кое ниво е нашата политика и низините актери. Ringe Raja, došao čika paja. Ringe Raja, došao čika paja. За политиката која не ги надраснала пелените. Не е доволно само едно јајце да направи муч и сите деца да станат чуч. Со толку сматоци не бива ништо без чикапаја и нова табла и јаја. Завршуваме. Пријатно до четврток во 20:15.